Национална стратегија за соработка со дијаспората 2025-2030, петгодишен план за развој на соработката со иселениците и припадниците на македонското национално малцинство, претставен од првиот човек на дипломатијата Тимчо Муцунски. Министерот за надворешни работи вели дека македонската дијаспора е најголемата и најраспространетата мрежа која ја има нашата држава. Ова не е стратегија напишана зад затворени врати, туку во партнерство со институции, експерти, организации, професионалци и, најважно, со припадниците на самата дијаспора. Таа значи дека владата ги слуша потребите, предлозите, но и објективните критики. Оваа стратегија значи дека државата се менува кон модерна, дигитална, достапна и доверлива администрација. Она што не прави посебни надвор од нашите граници се културата, образованието и јазикот. Министерот ја посочи културата како најсилниот дипломат на државата, бидејќи ја пренесува нејзината душа и идентитет. Образованието и јазикот се корените што мораме да ги зачуваме и унапредиме. Во време на глобални тектонски промени, токму јазикот и знаењето не прават да останеме свои. Јазикот е нашата татковина и оваа стратегија ја штити нашата заедничка татковина за нашите поколенија. Исто така, со стратегијата ќе го зајакнуваме националниот идентитет на светската сцена и преку развој на спортот и спортската дипломатија. Претставници од дијаспората, граѓанскиот сектор и академската фела дебатираа на темите опфатени во стратегијата, која во наредните дена ќе биде отворена и за јавноста и секоја заинтересирана страна ќе може да даде дополнителен придонес за нејзино понатамошно подобрување.